Пред се прво да го слушнеме директорот на агенцијата за катастар, а подоцна ќе одиме со анкетата. Добро вечер и добро дојдовте во вестите на Канал 5. Агенцијата за катастар денеска стартува со отворените денови. До кога ќе траат овие отворени денови и за што граѓаните може да се информираат? Да, агенцијата за катастар Дрежевски 7 година поред ја спроведува акцијата отворени денови за катастар. Ова акција започнавме во ноември. Од денеска до петок сме на територијата на градот Скопје. Значи ги повикувам сите граѓани од територијата на градот Скопје да дојдат во центарот за катастар на недвижности Скопје, да ги искажат своите проблеми било од областа на катастарот, било од други области, од имотноправната сфера. Стручните служби на агенцијата се тука да им идат во пресрет и да им помогнат на истите. Од почетокот на акцијата заклучно денес се примени повеќе 1600 граѓани. На повеќе од 300 граѓани предметите им се решени на самото место, било кое одделение. Вклучително, например, денеска од 64 граѓани на 5 веќе им се реши проблемот во катастарот. Така да ова е една убава можност да дојат граѓаните од вратите на катастарот со отворени и кажат своите проблеми и да најдеме решение за истите. Пред да продолжиме со разговорот, предлагам да слушнеме анкетата со тоа со какви проблеми се соочуваат граѓаните. Проблемот, ако го гледаме технички, е грешка во оцртавањето, значи не е исправено тоа. Со подкрепени документација тоа треба да се исправи, затоа дојдов до службите да побарам да тоа го решат. Бидејќи сум спречен и не можам да изводам градежна дозвола. Само ради таа мала грешка. Значи, ништо не е страшно, осим само да се применат документите и да се оцртат како што треба. Само толку е, значи тоа е толку лесно и кратко да треба да го решат тоа. Како граѓанин ги оценувате овие отворени денови на катастро, кај што секој може да дојде и да праша тоа што го интересира? Па видите, вакви отворени денови треба да има во повеќе установи од карактер кои што се потребни за граѓаните. Додека затвореност, неможна пристопност на граѓанинот, тоа одредената цел, одредениот човек, е спречување и онда ни сметаат или влада или ни смета некој друг начин не чинат. Значи, ваквите денови се поздрав за сите и многу побрзо ќе се решат проблемите него да лутаме, да бараме, да не не примат нервози, па и така натаму све друго што треба се реши. Као граѓани сам многу задоволна по тоа. Од катастарот се што се донела документи, све ми се исправни, нешто не беше грешка, имаше, ама све се исправи. Тоа, друго, легализација, трансформација, све завршено. Дојдов си поднесов барање тоа што требаше и се заврши работа се што треба. Тоа е добро, не сум подетално сигурно тоа што ги работи предметите, ќе ми објасни зашто е тоа направено таа грешка. Освен овој проект, ви имате и останати проекти. Во моментот тече кампањата за инфраструктурен катастар. До каде сте со овој проект? Да, Агенцијата за катастар на недвижности започнувајќи од минатата година ги создаде сите необходни услови за да може да се запишат сите инфраструктурни објекти, значи сите водоводни, канализациони мрежи, оптички кабли, електроенергетски системи, гасоводи, нафтоводи, топловоди, значи сите видови на инфраструктурни објекти Агенцијата за катастар на недвижности е спремна да ги прими и да ги запише. Согласно измените на законот, имателите на овие инфраструктурни објекти, значи Македонски телеком, сите водоводни претпријатија, општини, понатаму ЕЛЕМ, МЕПСО, другите компании, кабловските оператори се должни до април 2016 година да ги запишат во катастар на недвижности 40% од своите инфраструктурни објекти, додека до 2018 година 100% од целокупната инфраструктура да ја запишат. Кампањата која што е спроведува овие денови Агенцијата за катастар на недвижности токму е во таа насока да ги подсетиме имателите на овие инфраструктурни објекти дека треба да се направи геодетски елаборат, да се ги обезбедат правните основи и да ги донесат во катастар на недвижности да ги запишат. Придобивката ќе биде огромна, како за нив самите ќе добијат имотелис, така и за државата ќе се знае точно што имаме во утробата на земјата, во подземјата. Така, на територијата на цела Македонија вие поведувате и гравитацијска мрежа, што значи оваа новина? Да, Агенцијата за катастар недвижности е прва држава од да речам бивши југословенските држави или во Источна Европа која што е спроведува оваа мрежа, но што направи гравиметриски премеш на преку 2310 места на територијата на Република Македонија. Оваа недела поточно во петок ќе добиеме комплетно сите
самите резултати од овие премер, од овој извршен премер. Резултатите сигурно ќе бидат интересни како за катастарот, што ќе значи подобрување на точноста на податоците, меѓутоа и за други институции, бидејќи од овие мерења во комбинација со други техники и мерења може да се види дали некаде на територијата Република Македонија евентуално има газ, дали некаде можеби има потенцијал за нафта или пак определени рудни богатства. Ве поканувам и вас како медиуми и на јавноста во петок ќе бидат соопштени комплетните резултати. Така, информиравте дека ќе стартуваат и со регистар на градежно земјиште. Кога ќе стартува тоа? Да, веќе тендерската постапка за изработка на софтверско решение за регистарот на градежно земјиште започна. Значи денеска беа сослушани сите страни кои се заинтересирани согласно законот за јавни набавки да аплицираат за изработка на софтвер. Ги слушнавме нивните предлози, нивните идеи како треба да изгледа техничката спецификација, секако голем дел од нив ќе бидат прифатени и вградени. Тендерот ќе биде распишан и очекуваме некаде до јуни веќе да ја имаме и апликацијата која што ќе овозможи сите сите урбанистички планови кои што ги носат општините да бидат сместени на едно место и од тоа место да се има предвид и увид во целокупното градежно земјиште во Република Македонија. Значи од самото софтверско решение ќе се може да се ваѓаат изводи од урбанистички план на самото лице место, било во катастарот, било во општините, но државата ќе има и убав преглед на сите податоци. На кое место е слободно, кое место придобива на пример за хотели или за урбани земници или за куќи, значи воведување еден комплетен нов регистр кој што денес благодарам на гостувањето во вестите на Канал 5.